Мигрантите кои со денови се заглавени на јужната граница од земјава денеска во знак на револ со игла и конец си ги шијат усните. Отворете ги границите, ние не сме убијци и терористи, сакаме слобода. Ова се дел од зборовите испишани на нивните пароли. На граничниот премин се зголемува бројот на бегалците. Најбројни се оние од Иран, но ги има и од Сомалија, Бангладеш, Пакистан. На мигрантите од така наречените неконфликтни подрачја не им се дозволува преминување на границата. Веќе шести ден тие протестираат на македонско-грчката граница. Бараат да им се дозволи транзит, бидејќи велат, немаат намера да останат овде. Крајна дестинација им биле западноевропските земји, за најголем дел Германија. Дел од нив штрајкуваат со глад, одбиваат секаква хуманитарна помош, не сакаат да се вратат назад. Според податоците на Министерството за внатрешни работи, во изминатите 24 часа во Гевгелија биле издадени потврди на околу 6000 бегалци. Хуманитарните организации се постојано на терен. Волонтерите нудат помош за сите мигранти кои пристигнуваат во прифатните центри во Гевгелија и Табановце.